Министерството за труд и социјална политика во програмата за згрижување на децата во руралните средини започна со реализација на проектот за изградба на детски градинки во рурални средини и опфат на децата. Во општината Кочани, клон на детската градинка Павлина Велјанова е отворен во селото Бели, каде што трета година се згрижуваат дваесетина деца од предучилишна возраст. Градинката во село Бели, која е сместена во просториите на подрачното училиште Свети Кирил и Методи, ги оправдува очекувањата на овдешните жители, за кои изгрижувањето на децата беше напор тие да се однесат во една од градинките во градот. Во населбата Оризари веќе десетина месеци се гради нова детска градинка во приземјето на Домот на културата. Градинката ќе располага со сите потребни занимални за престој на децата, а целокупната инвестиција е на Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија. Во градинката во Оризари, која се наоѓа во завршна фаза, се најавува згрижување на 40 до 50 деца од Оризари и Прибачево и вработување на тројца воспитувачи. Ова детска градинка ќе работи во состав на комбинираната детска установа Павлина Велјанова од Кочани. И во општина Чешиново Облешево успешно работи детската градинка Ѕвездички во селото Чешиново. Градинката опфаќа педесетина деца и е сместена во адаптирани простории на основното училиште Страшо Пинџур во ова село. Градинката во Облешево интензивно се гради и таа се очекува да биде готова за мошне краток временски период. На површина од 160 метри квадратни ќе бидат обезбедени простории за сместување на 50 деца од Облешево. Предавањето во употреба на детските градинки во Оризари и Облешево ќе биде реализирано наскоро и тие се дел од проектот на Министерството за труд и социјална политика за изградба на детски градинки во рурални средини низ Македонија.